Колеги и почитувана јавност, со предлог законот за младински додаток се создава правна рамка за исплата на определен износ на младински додаток кога младо лице до 23 години ќе заснова работен однос во дејностите од производството. Во интерес на младите ќе истакнам што се опфаќа и што не е опфатено со овој предлог закон. Со овој предлог закон се е опфатено вработување на младите лица во дејностите на производството по завршување на средното образование. Младинскиот додаток ќе биде во висина од 3000 денари месечно. Ќе им се исплаќа на млади лица до 23 години со завршено најмалку средно образование. Почитувани колеги, но со овој предлог закон не се опфаќаат младите кои што одлучиле по завршување на нивното средно образование да го продолжат своето образование и да се запишат на некој од факултетите. Сите ние знаеме дека лицата кои што се одлучиле да студираат до 23 годишна возраст не се во можност да ги завршат нивните студии. На овој начин се изоставени младите лица до 29 годишна возраст. Ако имаме во предвид дека сите анкети покажуваат дека во Република Македонија најголема невработеност имаме токму кај младите лица. Според анкетата на работна сила и понатаму стапката на невработеност кај младите на возраст од 15 до 29 години е се уште висока и изнесува 28,3% во вториот квартал од 2019 година. Ние членовите и замениците членови на Комисијата за труд и социјална политика, кои што сме од ВМРО, ДПМН и коалицијата, поднесовме 8 амандмани, се со цел да допринесеме овој предлог закон да биде подобрен и опфатот на младите кои што ќе бидат опфатени со овој предлог закон да биде проширен, односно не само лицата до 23 години, туку и лицата до 29 години да бидат опфатени со овој предлог закон и да можат да се вклучат во пазарот на трудот. Ниту еден од нашите 8 амандмани не беше прифатен од парламентарното мнозинство. Ова покажува дека парламентарното мнозинство нема желба за подобрување на овој предлог закон, ниту пак има желба да соработува со пратениците од опозицијата. Почитувани колеги, сите амандмани се однесуваа кон подобрување на предлог законот, но и проширување на опфатот. Исто така со амандманите предложивме, со еден од амандманите предложивме да бидат опфатени и лицата со попреченост, затоа што со овој предлог закон се прави дискриминација токму кон лицата со попреченост. Зошто во овој предлог закон не стои и тоа дека и лицата со попреченост кои се до 23 години или доколку се прифатеше нашиот амандман до 29 години, исто така бидат конкурентни на пазарот на трудот и ја имаат можноста да добијат субвенција од Агенцијата за вработување на Република Македонија. Како што споменав, ниту еден од 8 амандмани не беше прифатен од парламентарното мнозинство. Почитувани колеги, со овој предлог закон се предвидени 15, односно се определени 15 милиони денари за оваа мерка. Според прогнозите кои што ги има направено Министерството за труд и социјална политика, вели дека оваа мерка ќе искористат 4000 млади вработени во производствена дејност. Но ако овие 15 милиони денари ги поделиме на 12 месеци во годината, тоа значи дека само 416 лица ќе бидат опфатени со овој предлог закон. И ако овие 416 лица ги поделиме на 80 општини во Република Македонија, во просек излегува дека по 5 лица ќе бидат вработени во секоја општина во Република Македонија. Почитувани колеги, дали на овој начин ќе се намали невработеноста кај младите? Дали ова е една ефективна политика и програма која што ќе го спречи иселувањето на младите? Сигурно дека не. Ова е популистичка мерка по предизборниот период. Секако дека се согласувам дека треба да бидат поттикнати младите за што поголемо учество во дејностите од производство, треба да вложуваме во нивна доедукација, но на ваков начин ние нема да успееме да ги поттикнеме да се вклучат на пазарот на трудот, ниту пак да ги задржиме во Република Македонија.
Се додека немаме сеопфатни системски мерки, туку се фалиме со популистички мерки, ние ќе имаме иселување од државата и за жал ќе имаме се помалку студенти и се помалку студенти на македонските универзитети, но и се помалку млади кои што ќе останат да живеат во Република Македонија. Дека бројките се алармантни и за иселување, но и за невработеност кај младите покажуваат сите статистички податоци, но и сите невладини организации веќе гласно зборуваат дека треба нешто да се превземе. Почитувани колеги од парламентарното мнозинство, доколку имате искрена намера да допринесете за вработување на младите, тогаш треба да предложиме закон. Доколку не сакате заеднички, можете и посебно, затоа што очигледно вам ви пречи кога пратениците од ВМРО-ДПМН учествуваат со конструктивни предлози, да предложиме закон кој што сериозно ќе понуди сеопфатни и системски мерки, се со цел да се задржат младите во Република Македонија. Односно, младите да ја гледат својата иднина во Република Македонија, да чувствуваат дека на пазарот на трудот има место за секој еден од нив. Вака, наменски и краткотрено нема да помогнеме да ги задржиме младите во нашата држава. Почитувани колеги, жалам што немавте слух и разбирање за поднесените амандмани. Ви понудивме, доколку ви пречи што амандманите се поднесени од нас, да ги поднесете вие, односно комисијски да ги изгласаме, се со цел да се подобри предлог законот, но како и вообичаено немавте чувство и разбирање за лицата со попреченост, ниту пак имавте разбирање и желба да помогнете за младите до 29 години. Очигледно не верувате на статистичките податоци и на анализите кои што покажуваат голема, односно најголема невработеност кај младите, туку се уште читате статистички податоци од вашиот штаб, односно од штабот на Социјалдемократскиот сојуз. Се додека се занимавате со тие лажни бројки и податоци, верувајте дека не само младите, туку секое едно работоспособно лице ќе има желбата и потребата да се исели од Република Македонија. Колку поскоро разберете дека вашите бројки се само чист популизам и покритие на погубните политики на владата на Социјалдемократскиот сојуз, толку подобро ќе биде за граѓаните на Република Македонија, толку подобро ќе биде за сите нас. Со лажни бројки, верувајте дека граѓаните не чувствуваат подобар и поспокоен живот. Сите закони ги носите по скратена постапка. Очигледно веќе сте свесни дека скратен ќе биде и мандатот на Социјалдемократскиот сојуз. Благодарам.